Поинакви согледувања за настаните од минатото за сегашната ситуација и за тоа што треба да се преземе. Така изгледаа денешните настапи на актуелниот чеф на државата и на неговите двајца предходници на дебатата за современата македонска држава. Иванов и Црвенковски од комотна позиција како екс-председатели ги критикуваа состојбите во земјата, но со видлива разлика. За Црвенковски преспанскиот договор не е идеален, туку е избор на помало зло. Додека за Иванов, со спогодбата со Грција се ставило крај на Република Македонија каква што ја знаеме. Црвенковски невообичаено за него истовремено беше и самокритичен, велејќи дека носи одговорност за грешките направени додека бил премиер. Според него, земјата е корумпирана, силно поделена и премногу се подпира на вербата во една ЕУ интеграција. Мантра која постојано слушаме од страна на актуелните политичари во нашата земја е: полноправното членство во Европската Унија е нашата единствена опција за која не постои алтернатива. Не постои и воопшто не размислуваме за план Б. Го поставувам прашањето. А што ако не заради нас, не затоа што ние не сакаме или не сме спремни да ги спроведуваме необходните реформи и да ги исполнуваме необходните критериуми, туку затоа што самата Европска Унија реши да нема понатамошно проширување, што во тој случај ќе правиме ние за кој не постои друга алтернатива? Ќе се само укинеме? Ќе се само распуштиме? Или мора да најдеме алтернатива? Рече дека не гледа алтернатива ни на исток, ни на далечниот исток, но праша дали во таков случај земјата има собствен капацитет и политичка волја да се развива како суверена држава и без членство во Унијата. Иванов пак, кој имаше видео обраќање на собирот во Ману, во ист стил како во неговото 10-годишно престојување во председателскиот кабинет, критикуваше за чекорите од минатото без јасни решенија за еднината. Предупредувам дека со спогодбата да опреса се става крај на Република Македонија како што ја знаем. И затоа како председател на Република Македонија ниту учествува, ниту подпиша таков договор. Со договор со Бугарија, власта во Македонија сака да реши едно прашање кое ќе ја задоволи само бугарската страна. Оно што Македонија го добива за возврат е само понижување преку одрекување и одрекување од собствената историја, без која немаме компас за еднина. Според актуелниот чеф на државата може да се продолжи нарацијата за историски губитници и поделено национално ткиво, народ историски онеправдан, ембарге и санкции, но сето тоа, како што вели Пендаровски, припаѓа на архивите на историјата. Држава направивме и неа нема да ја изгубиме. Но воопшто не е неважно во каква држава живееме, односно, дали во таква држава ќе сака да живеат нашите деца и внуци. Да илустрирам. Во светот постојат територии кои ги нарекуваат држави, каде што власта само со употреба на сила го држи населението да не ја напушти собствената татковина. И десетици други, каде што владее таква бесперспективност, што ги тера младите генерации да ја планираат својата иднина било каде во светот, само не дома. Значи, ако сакаме и по 30 или 50 години да кажеме дека имаме држава со сите нишани, треба да најдеме решение за актуелните проблеми, а не за 901, 903, 41 или 91. Само на таков начин ќе обстанеме во новиот свет кој се раѓа пред нашите очи. Она што сега е потребно според Пендаровски е нов широк национален и државен консензус за развој кој ќе биде поддржан од релевантните политички субјекти во континуитет, независно дали се на власт или во опозиција. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.